Драги сограѓани, лицемерноста на Социјалдемократскиот сојуз веќе почна да удира под џебот на пензионерите. Додека пред неколку дена, кандидатот за градоначалник на Штипот СДС на пресконференција се фалеше за тоа кои локални проекти ќе ги направи. Денес, на седница на Собранието на Република Македонија, истиот тој, актуелен пратеник, Благој Бочварски, гласаше против покачување на пензиите на пензионерите. Полека, но сигурно, почнува да се поставува прашањето кој беше за живот во Македонија. Дали ВМРО-ДПМН кој го предложи законот за покачување на пензиите за 5% или СДСМ, поточно СДС, кој што гласаше против тој закон.